Една од осум жени во земјава заболуваат од рак на дојка. Според статистиките, во Македонија овој тип на карцином се наоѓа на прво место од малигните заболувања кај женската популација. Надлежните убедуваат дека шансите за преживување се за 30% поголеми, доколку се вршат редовни прегледи. Секоја девојка после 20-та година треба да почне со само преглед, а по 35-та година да почне со редовни прегледи кај лекари, тоа два пати годишно. Кај жените пак над 40 годишна возраст задолжително да се прави еднаш годишно мамографија, велат лекарите. Нема нешто побитно што може жената да направи ние како лекари и Министерство за жената од скрининг. Од скрининг подразбира преглед на асимптоматска жена, значи без никакви симптоми, на редовен двегодишен период, за да ние како лекари го откриеме карциномот. Со бесплатниот мамографски скрининг, кој Министерството за здравство почна да го спроведува од април годинава, за само 4 месеци извршени се 2731 преглед, од кој кај 3 е диагностициран рак на дојка. Надлежните се задоволни од одзивот кај жените и свесноста за навремена заштита на здравјето. Имаме одлично, самиот факт што 70% од жените се вратени од како ги имаме повикано е одлично. Наша обврска е да ги прегледаме сликите, да испратиме допис до пациентката и она веднаш да се јави до својот матичен лекар, каде што ги има информациите што понатаму, дали тоа ќе биде ултразвук. Значи не значи дека секоја жена има карцином, ние можеби сакаме да потврдиме дека е тоа нешто бенигно. Меѓутоа обврската е да се јави кај матичен лекар, а матичниот лекар добива информации преку мој термин каде да ја упати жената понатаму. Мамографскиот скрининг, информираат надлежните, е една од најзначајните мерки за раното откривање на рак на дојка, а колку порано се открие, толку лекувањето ќе биде успешно.